влечки колку ми се гнасни ќе ми влизат во кадар. Затоа што тоа е интензивната инспирација за да се бави еден човек со традиционална музика. Седење и дружење со моите другарки кои во тоа време има едно 65-6 години. Едната беше бајачка, пробав да ја научам песната. Другата беше жена со оштетен слух, па предизвикот да ја разберам и да ги разберам сите приказни кои ги учев од незините телесни движења и предење на вретено учев со неја исто. Одење со дедо ми на вртење слама со магарето, некои такви нешта. Генерално тоа ми се најубави, најтопли спомени секогаш кога ќе се потсетам на Демир Хисар. Зависи, ако немам интервјуа, може да јадам и по главица дневно. А ако немам ништо, ако немам ништо, јадам главица дневно. Ако имам некој настани, тогаш избегнувам ради што сакам да ги заштитам соговорниците. Леле, тоа се лавиринти што не завршуваат никогаш. Дефинитивно кога една рибка златна би дошла и ме побарала 3 желби да ми оствари, едната од нив е да имам полезен однос со водовод и ЕВН, но како и да е, имам струја во мојата куќа, конечно после многу години голгота, али се уште има еден кабел кој може да ја запали таа куќа во секој момент и еве последниве 2 години кабелов не можеме да го тргнеме. Така да немам рецепта, ја чекам златнава рибка да ми помогне ако може. Леле, па би ја посоветувала да остане исто, затоа што е многу емоционална, многу е мила, многу е отворена, многу е емпатична и би ја посоветувала, бидејќи е таква каква што е, посебна, би ја советувала да научи здрави граници, евентуално, поставување на здрави граници со луѓето со кои што ќе поминува време. Десет. Да, ќе ми треба уште едно лето да привежбам и мислам дека ќе постигнам дури и високи резултати, доста солидни резултати. За сега се уште се сметам за некој кој се уште треба посетува тренинзи. Тоа е нешто што не му го посакувам на никој што се бави со музика. Како се случи, така што јас ја превземам таа одговорност дека инструментот не го качев да биде горе со нас, има нели седиште за патување. И тоа беше причината кога ќе го пуштиш инструментот долу во авионот, во багажот, се разбира со него фудбал се играат. И во моментот кога слетавме на аеродром, покрај што инструментот, всушност канонот на Филип Михајловски, покрај што не беше стигнат на аеродромот каде што слетавме во Париз, туку и кога стигна се врати со скршена кобилица, што значи тој инструмент не беше во функција. И за да биде уште поголема представата, ја имаја подпрено вратата од работниците таму кај што седат во аеродром, имаја подпрено вратата со инструментот и мислам тоа е едно тотално лудило. Таа е една друга зарина што се појавува вака со 7 раце и со 4 усти. Да, тоа да не го викаме ѓаволот.
Дота шескута чаноме, вия дота шескута чаноме, вия. Тетовска албанска песна, стара. Печалбарска. Дефе, дефинитивно. Дефот и ветерот што зборува. На Зара. Да, дефинитивно на времето кога работев во Зара, кога се врши достава на шоп флор или на местото каде што се изложува робата и кога недостасува одредено бројче, се вади 25-ка и ствари се качувам во магазин и ги редам артиклите што недостасуваат на шоп флор. Па сакаат јаболчиња и морковчиња сецкани, сакаат пченица. А најмногу сакаат љубов и тоа го нема во пет шопови. Да, ова алудира на тоа кога работев во пет шоп, точно. Дефинитивно пет шоповите се едни места каде што можеби за животните има храна, но не и љубов доволно онолку колку што заслужуваат и колку што им треба. И апелирам до сите пет шопови, бидејќи начинот на кој ги гледуваме животните е сепак и општествена одговорност, покрај што треба да бидеме емпатични за животните и покрај што треба да имаме љубов, не треба да ги доживуваме како средство за кое што капиталистичко такво, само да го продадеме, нели, да заработиме, сепак е тоа животно. И ако нешто во животов ме нервирало, ете тоа е. Кога сум работев, пошто кога работев во Зара и во други работни позиции, секогаш сум работела со тврди материи, со мебел, со гардероба и така, ама кога работиш со живо нешто што диши, тоа дефинитивно е одговорност и затоа мора сите да се грижиме како тие суштественца се одгледувани. Дури и кога треба да се наплатат, треба да имаат еден пристоен живот. Од трет пат важен за сите кои што ќе се обидуваат да направат еклери во животот, пред да потрошат нели една влошка јајца да биде во корпа, не отварајте релната и внимавајте со стојките кои ќе ги мешаате едното да не е жешко, да не го попарите пецивото. Како и да е, знам да правам многу добри еклери, на трета ги научив, на трета мајка. Еве да ги подсетиме вака. Во моментов се недуваме во галерија Лувр во центарот на градот, каде што луѓето од Прилеп можат да си набават билети за мојот концерт кој ќе се случи на 23.8. Што можат да очекуваат? Можат да очекуваат едно многу убаво патување низ традиционална музика од Балканот, нешто не го милувам зборот различно, но сега ќе го употребам. Нешто различно во однос на третирањето на традиционалната музика во Македонија. Песни кои што не се комерцијални и познати, песни на кои што не се игра оро, но пак срцето знае да игра, исто како и емоциите, така што едно убаво емоционално патување за душата низ различни региони низ Македонија, но и во Балканот. Многу ќе ми биде мерак, затоа што јас верувам дека прилепчани од секогаш имале истенчен вкус за тоа како треба да звучи музиката, за естетиката, за културни настани и така натака. Јас верувам дека ќе имаме едно големо убаво заедничко гушкање преку песна и ги очекувам сите луѓе од Прилеп да дојдат и да ни се приклучат на ова.